Училиштето за основно музичко образование „Панче Пешев“ традиционално и годинава со концерт го одбележа Денот на љубовта. Вечерта посветена на филмските хитови е еден од деветте тематски концерти кои се организираат во текот на учебната година. Со воведување на нови инструменти во наставата и реконструкција на фасадата, кровниот покривач и прозорците на објектот на „Панче Пешев“, надлежните очекуваат уште поголем интерес за музичкото училиште. Инаку, интервенцијата претставува конкретен чекор во рамки на проектот „Справување со загадувањето на воздухот“, кој беше идентификуван како приоритетна мерка на два граѓански форуми одржани во 2025 година во Куманово. Финансиската поддршка за проектот е обезбедена од Кралството Шведска и Општина Куманово, додека UNDP е задолжена за имплементацијата. Училиштето го посетуваат околу 300 ученици од Куманово. Вечерашниот концерт е насловен „Љубов за музика“ и е традиционален концерт кој што секоја година организираме во чест на 14 февруар, да на некој наш спектакуларен начин, односно музички начин, го прославиме Денот на љубовта. За оваа година тематски концерт беа одберени песни од познати филмски хитови, така да класата на соло пеење ги изведува сите музички песни. Како и секогаш сме презадоволни, затоа што тоа се деца кои што се аматери, меѓутоа кај нас доаѓаат за да научат да пеат и пред се да научат да ја сакаат музиката. Ние сме презадоволни затоа што се поголем и поголем интерес има, така да бројката на учениците е скоро 300 и тоа не прави многу среќни затоа што добиваме на популарност на училиштето и се надеваме на уште поголема популарност со тоа што ќе имаме најава за воведување на некои нови инструменти, како и реконструкција на училиштето и со тоа, нели, се популаризираме, поготово кај младата генерација, што сме особено среќни. Ние годишно имаме девет концерти и сите тие се тематски. Започнуваме во прво полугодие со концертот „Срце за Куманово“, па тука е Денот на албанската азбука со концерт, новогодишниот „Љубов за музика“, албанскиот учител, големи и мали, секако традиционалниот првоаприлски концерт и на крај завршуваме со нашиот патронен концерт.